Здраво, ова е 342-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Remarkable Life of Ibelin од Бенџамин Ри, во кој станува збор за норвешкиот геймер Мats Стин, кој починува од душенова мускулна дистрофија, односно дегенеративна мускулна болест на 25 годишна возраст. Неговите родители жалат што имал изолиран и самотен живот, па кога ја објавуваат смртта на неговиот блог, почнуваат да добива многобројни мејлови од луѓе ширум светот и на тој начин дознаваат за неговиот таен геймерски живот, кој преку аватарот во онлайн ролплей фентези видеоиграта World of Warcraft, Ibelin, нивниот син стапил во контакт со многу луѓе од сите страни на светот и ги доживеал сите емоционални вртлози кои му следуваат на еден тинејџер, без разлика на ограничувањата на неговото тело. Кога модерниот документарен филм е во прашање, секако дека овој наслов нема да се пробие покрај гласните ангажирани филмови кои документираат губиток на животи на некое воено жариште или се приказ на последиците од климатските промени, затоа што филмот на Бенџамин се фокусира на интимниот живот на еден човек, кој покрај лимитациите на телото успеал да се нурне во виртуелниот свет и да ги доживее сите искуства кои му биле оневозможени во реалниот, кои вклучуваат пријателствување, заљубување, дури и неслога. Величественоста во творбата лежи во хуманата димензија до која допира, со која секој гледач може да се идентификува и тоа го прави успешно остварувањето. Мора да напоменам дека документарниот филм сепак е фикционо дело, каде се создава реалност која сака да ја прикаже режисерот, која сепак е негова изваена конструкција, која може да биде поблиска или подалечна од стварноста која живееме. Според мене секој документарен филм е манипулативен, затоа што во мигот кога ќе се донесе камерата во просторијата, тогаш субјектите се менуваат и почнуваат да глумат, макар и да е минускулна представата на тоа што сакаат да се прикажат во туѓите очи, колку и да е ненамерен тој подвиг. Кога ќе се додаде моќта на режисерот да направи редукција и селекција на тоа кои чинители од нивниот живот ќе ги земе предвид во делото, а кои ќе ги занемари за конструирање на драматуршката поставеност, кога ќе започне дури и да интервенира одзад камера и сугерира за што и како да се говори и ред други интерферирања, за кои гледачот никогаш нема да биде свесен дека е изневерена неговата фетишизација за пресликување на стварноста, што е всушност само нечија проекција на реалноста, се соочуваме со статусот на модерниот документарен филм кој има за цел да биде убедлив во прикажувањето на најблиската верзија на поимањето на постоењето на субјектите на делото. Во ова минско поле на конвенции се движи и Бенџамин, кому му е доделена довербата да го направи портретот на починатиот син и приложи неговиот когнитивен процес од кого не може да земе изјава и мора да го реконструира неговото севкупно питисување со помош на дигиталните траги кои ги оставил за себе. Тоа значи дека режисерот се послужува со плејада на алатки за комплетирање на замислата за тоа кој е Мats Стин и колкав дел од него представува неговиот аватар Ibelin од World of Warcraft. Режисерот го започнува делото низ призмата на родителите и како тие го изгледале нивниот син, за кого стравуваат дека немал со кого да се спријатели и живеело самејнички живот, токму поради лимитацијата во инвалидската количка, па затоа го премотува филмот наназад и го гледаме низ перспективата од исказите на Мац, која е сосема поразлична приказна. Така што искористен е дивергентен пристап на документаристички и недокументаристички практики, давајќи ја потребната хибридизација за образување на драматуршката поставка на структуралните именители. Имено, користени се Talking Head интервјуа со родителите и геймерите од гилдот на WoW, архивата од домашни видеоснимки која ја има на располагање режисерот, со која се гледа како веселото дете кое повремено се сопнува и паѓа завршува неподвижно во количка, потоа употреба на неколку вида на анимација, односно со помош на ликовите на Warcraft и анимирани 2D цртежи, меѓутоа има огромна база на диалог од игрите кој го кажува Ibelin во нив, како и наратор со сличен глас како неговиот, кој ги чита објавите на блогот и комуникацијата со останатите играчи, што е неисцрпен бунар, кој ќе биде корисен како појдовна точка за конструирање на субјектот преку неговите интеракции во видеоиграта, кои сведочат и за содејството со теговите низ кои поминувал во стварноста, иако одбивал да им ја соопшти вистината за неговото физичко робување во конотација на менажеријата на телото.
Ибелин е од некои аспекти оков со кој непотребно се штити од добронамерните пријатели кои можеби би го прифатиле каков и да е во стварноста, можеби и не. Прилично нагласени се мотивационите чинители како во овој, така и во претходните филмови на режисерот, каде се обидува да им пренесе на гледачите дека каде што постои силна волја и желба и недофатливото е возможно да се восприеме и доживее без разлика на телесните лимитации. Умствените пространства и човечката имагинација се бесконечни и филмот е позитивен пример како видеоигрите може да му помогнат на еден човек да се социализира на виртуелен начин, да допре до зајакнување кое не му е возможено во стварноста и образува заедници со луѓе со кои никогаш не се ни сретнал лице во лице, возможувајќи му да биде прифатен и сакан. Тука лежи силината на филмот да ги разнежни и најкрутите гледачи. Има едно ретроградно гледиште кое неуките родители го имаат за губењето на време зверејќи се во монитор и играње игрици, па затоа филмот има и за цел да ги побие тие кривогледи затоа што се образуваат доживотни пријателства и во виртуелниот свет и сега ќе може геймерот да има доказен материјал во дискурсот со кој ќе ги разуведе родителите дека нема да го расипат видеоигрите. Не мора да сте играч на WoW за да го погледнете овој филм, напротив, толку е јасна нарацијата што гледачи од 9 до 99 години може да го погледнат и секој од нив да ја разбере универзалната емпатична порака и поучност. Денес има бројни документарни филмови за гейминг индустријата, односно кои се посветени за подемот на некоја видеоигра или за некој скандал од гейминг заедницата, но мал број се за самите играчи и двојбата на приватните и професионалните пориви, како што се Free to Play, King of Chinatown или Ecstasy of Order, The Tetris Masters, но тоа се филмови за патот до успехот на геймерите, а филмот на Бенџамин се разликува од нив затоа што е во фокус играчот, а не неговите играчки способности, кои се влошуваат како детерира телото. Самите Blizzard имаат и нивен документарен филм за еден друг гилд на WoW, односно Race to World First, но филмот на Бенџамин е ненадминлив за сите нив. Во едночасовната класична свита на композиторот Уно Хелмерсон може да ја воочиме линеарната функција на грандиозната оркестрација да се движи по линијата на новите емоционални откритија на действието, односно да ги рефлектира на искажливите чувства на Мац преку гудачката свита, која зазема подоминантна улога кога го откриваат светот во видеоигрите родителите, чиј син поминал 20.000 часа играјќи WoW. Со тоа што не е изоставена и ламентирачката димензија на свитата и меланхоличното пијано кога е во прашање прерано загубениот живот или пријателите. Во стварноста нема можност за респонирање и се игра со градбата на телото која е дадена од раѓање, нема кастомизација како што би се изразиле геймерите, освен ако некому му се расфрлаат милиони за телесна аугментизација. Композициите го рефлектираат и авантуристичкиот дух на видеоиграта и Ибелин во неа со постојаната воодушевеност и занес. За да се обликува делото со незапирливо и впечатливо течение, се има погрижено монтажерот Роберт Стенгард, кој и феноменолошката стварност и виртуелната ги става на почетокот една до друга, а потоа ги испреплетува, правејќи нераскинливи паралели помеѓу нив, со огромна контрола врз наративот, пробудувајќи го змејот на неконзистентноста и задржувајќи го вниманието на гледачот од прв до последен кадар, гледајќи coming of age документарен филм за момче кое созрева преку видеоигрите затоа што тој процес му е оневозможен во стварноста. Кинематограферот Торе Волан ги поставува родителите во позатемнети простори и камерата со поневообичаена косина од таа на која што сме навикнати на тие две позиции во Talking Head интервјуата, за да ја забележиме и на визуелен план неудобноста на родителите да се говори за проблематиката, но можеби и на неупатеноста во светот на алтер егото на нивниот син, ако веќе проектирам. Љубовта на неговиот живот секако дека е снимена во прилично светлена просторија за да биде негова водилка низ животните патила. Погребот е снимен во широк план со должна дистанца од ожаленото семејство, но да се погледне како соборците од WoW го подигнуваат ковчегот на Мац, кој го запознале преку добродушниот Ибелин, кој им помогнал на многумина да бидат подобри личности, представува емоционално крешендо на филмот. Норвешкиот режисер Бенџамин Ри пронаоѓа интригантни субјекти во неговите документарни филмови кои поседуваат некој исклучителен талент кој не е доволно прифатен и ценет од јавноста, правејќи од нив маргиналци во општеството кои во еден момент го имаат добиено севкупното внимание на светот, но нивниот иманентен свет за секогаш останал затворен за пристап на јавноста.
По завршувањето на студиите, Бенџамин работи во Reuters и BBC и почнува да снима кратки документарни филмови во раните 2010-ти, како што е Dreaming of the Golden Eagle од 2012 за децата кои се потрага по норвешкиот златен орел во природата и When Eileen Kissed Lars од 2014 година за 5-годишните дечко и девојка, филмови прикажани на фестивалите за детски филм. Првиот долгометражен документарен филм е одличниот Магнус од 2016 година за норвешкиот шаховски грандмастер која стекнува таа титула на 13 годишна возраст, кој ги јаде Каспаров и Ананд за доручек, прикажан на фестивалите во Цирих и Москва, со кој го добива светското внимание. Во 2017 се дружеше со Девид Линч во неговата норвешка посета во Инсикт. Првиот негов документарен филм, кој го рецензира во мојата емисија Дансе Макабре, е долгиот документарен филм The Painter and the Thief од 2020 година за ликовната уметничка која се запознава и заљубува со кралецот на незината уметничка слика, кој беше награден на Sundance, док Авив Доквил доби и Critics' Choice номинации. Така што Ри станува еден интригантен автор кој секогаш ќе биде на мојот видик и едва и чекам да погледнам во чија интима ќе ми отвори прозорец со неговиот нареден филм и која човечка особина ќе ја разработи во него. Слабоста на делото може да се евидентира во неговиот едностран и изваја наивен приказ на добрите аспекти на геймерот, настроение кое го става во прашање неговиот авторски кредибилитет, но со оглед на тоа што над главата му виселе родителите на Мацот, кои само таткото го гледал 156 пати филмот, секако дека има преодредена насоченост, но се отвора и мал простор за продлабочување и на неговите немили страни, како што биле озборувањата зад грб и ширењето на невистини за останатите играчи, кои се начнати во делото, но знаејќи како се озборува во гейминг заедницата, верувам дека паднале многу повеќе жртви и се загубиле многу пријателства поради таа потреба за лечење на сопствените фрустрации од неможноста да се социализира со останатите, што прекрасно е доловено во делото. Денес дури родителите имаат карактери во WoW и се во контакт со гилдот Starlight. Филмот имаше својата премиера на Sundance, фестивал на кој режисерот веќе станува постамент, каде беше награден за најдобра режија и награда од публиката, говорејќи и за умешноста на Бенџамин, но и за способноста да допре филмот до аудиториумот. Потоа беше награден на Dogs Against Gravity, Томасо и Гетеборг и беше прикажан во Цирих, Hot Springs, Њујорк, Солун, Шефилд, Сиднеј, со бројни номинации за наградите Аманда и Critics' Choice. Outlook Film Sales се застапници на филмот, а Netflix не губеше време и го лапна уште од Sundance да заврши на нивната платформа. Документарен филм за можноста која ја нудат видеоигрите за оформување на виртуелни заедници во кои човекот нема да дозволи ограничувањата наметнати од робувањето на телото да го спречат да воспостави пријателства и љубов. Дигиталниот свет е пространство во кое сонувачите може да си ги остварат нивните сни. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Remarkable Life of Ibelin од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 342-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!